Црвенкапо од бајките добро ја познавате. Вие сте први што новости дознавате. Приказната е сменета, а јас сум креативна. Напишав и песна најинформативна. Го гледате ли вокот, спие како клада. Ова е моментот за хип-хоп серенада. Научив да рапувам, стихови да склопувам, а модерна музика јас добро се вклопувам. Капче, не сум црвена, од вокот не се плашам. Ме знаете ли сите, баш сакав да ве прашам. Е, здраво, Бисера, шо правиш? Еве ми студио, па играм. Мислев на капава. А, играм, ама да не биде за џабе. И, се исплатеше? Да, се затоплив без пари. И здраво, дечки. Зошто не сте горе во студио? Бисер имаше перформанс. Зошто? Затоа што горе е заклучено. Навистина е заклучено? Ева, сум те лажела ли некогаш? Не знам, ти си знаеш. Ало, кој е? Ало, Бисера, Анастасија е. Бисера, каде си? Е, здраво, Анастасија, ние сме пред студио. Е, како да не пред студио? Јас сум пред студио, се смрзнав и ве чекам. Намерно не влегувам. Кој е? Анастасија е. Анастасија, каде си? Не се шегувај на Ландово. Ние сме тука со Ева и со Леона, тебе те бараме, те нема. А плус, горе е заклучено. Ау, па ти си грешка. Јас грешка? Јас никогаш не сум грешка. Секогаш правам тестови по математика без грешка. Дечки, јас ќе се јавам на наставничката, смрзнав. Вие сте сигурно пред старото студио, јас сум пред новото студио. Ајде, чао, веќе не ве чекам.